Ајде, нека е зарно зубово, нека е рлија. Во општина Македонска Каменица денес беше ставен камен темелникот на современиот дом за спортот, наречен Куќа на спортот, објект кој ќе чини околу 16 милиони денари со средства кои се обезбедени од буџетот на општина Македонска Каменица. Овој објект ќе биде повеќе наменски, да кажеме, заради тоа што покрај сооблекувалните кои што ќе ги имаме за фудбалскиот клуб Каменица САСА, ќе имаме еден простор кој што ќе биде за сите граѓани на општината и практично потребите на сите спортски работници и на сите љубители на спортот ќе бидат задоволени со еден објект кој што ќе биде повеќе наменски за овие, да кажеме, членови на спортски клубови. Драго ми е што присуствуваме денес на еден ваков чин, каде што ќе се изгради една куќа на спортот, што ќе значи развивање на спортот, одржување на спортското здравје на младите. За младите спортисти ова ќе значи добивање на свое сопствено спортско катче. Ние, младите и активни спортисти, најдобро знаеме дека спортот е дисциплина во која 1% е талент, а 99% е работа. Затоа создавањето на услови за работа на спортските друштва и спортистите е предуслов за развој на успешен спорт и успешни спортисти. Досега на овој терен беа изиграни многу фудбалски натпревари, кои дојдоа многу фудбалски екипи, а немањето на соодветни услови, пресоблекувални и административни простори секогаш претставуваше голем проблем за нашиот фудбалски клуб Каменица САСА. Верувам дека со изградбата на овој објект овој проблем ќе биде надминат. За претседателот на Источнопланскиот регион, а воедно и градоначалник на општина Кочани, реализацијата на овој проект во голема мера значи и реализација на идеите на младите. Еве се прифаќаат идеите на младите да се возобнови она традиционално пред се во спортот, пред се фудбалот, а очекувам дека и другите спортови овде во Македонска Каменица, односно во оваа куќа на спортот, ќе си го најдат своето место. Инаку, фирма изведувач на градежните работи на куќата на спортот, која ќе биде со внатрешна површина од 500 метри квадратни, е Евростил градба од Македонска Каменица. Финалната реализација на проектот се очекува кон крајот на месец октомври годинава.